Изминатите 3 месеци сведоци сме како граѓаните на општина Штип се движат по кал и прашина, поради тоа што просторот пред кој што стоиме е раскопан, руиниран и речиси со месеци ништо не е променето. Поставувањето на бекатон плочки за ЈП Стипион се чини дека едно од најкомплексните работи во градешната индустрија, па мака се мачи како ова мало место, кое едно од најфреквентните во Штипската чаршија, да се врати во нормална состојба, за граѓаните да можат слободно да се движат, без да внимаваат како да ги избегнат ископите и да не се повредат. Имајќи во предвид дека 3 месеци се поставува бекатон на само неколку метри квадратна површина, можеме слободно да кажеме дека ЈП Стипион поставува само една коцка на ден. Исто така, да не заборавиме дека на овој простор голем број трговци го заработуваат својот леб, а со градежните активности достапот до дуќаните е отежнат и тешко пристапен. Апелираме властите веднаш да се зафатат со решавање на овој проблем и овој простор кој со месеци е тешко пристапен да го стават во функција. Еве и писмената реакција на денешниот прес на Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН од Обштинската организација на СДСМ Штип. Од суштина испразнетите настани на Обштинскиот комитет ВМРО ДПМН Штип се резултат на нивната безидејност и политичка некомпетентност. Сакајќи да го свртат вниманието на јавноста од хаосот и проблемите во собствената партија, тие се заглавуваат во собствената мрежа лаги. Со едно ќе се согласиме. Да, ВМРО ДПМН се експерти за набавка на бекатон плочки, не можејќи да се помират со фактот што на повеќе локации во градот се работи, се уредува и се подобрува квалитетот на живот на граѓаните, излегуваат со небулозни пресметки колку бекатон плочки на ден мести јавното предпријатие Стипион 2011. Уредувањето пешачка инфраструктура ќе биде во целост квалитетно и трајно за генерациите понатаму. За да не се го трошат времето и да не се мачат со комични пресконференции и воиднина, ги известуваме дека пролетва ќе се средуваат сите урбани заедници. Секој дел од градот кој беше запоставен и уништен од поранешната власт, предводена од ВМРО ДПМН.